Бројот на заболени од диабетес во Македонија си повеќе се зголемува. Според Бојан Киров, председател на Сојузот на Сдруженијето на диабетичари, вкупниот број на пациенти заболени од оваа болест е околу 190.000, а како главни виновници за диабетесот се стресот, начинот на живот и храната и генетскиот фактор. Има пораст, значи, и на млади, на мали дечиња, секоја година, па да не речам и секој месец, барем по едно-две. Недостатокот на инсулин не представува проблем, вели Бојан Киров, и според него од септември до сега немало жалби за недостиг на инсулин. И додека во октомври, наводно поради транспортот, доцнала пратката со инсулин, заменик министер за здравство Гоце Чакаровски излезе советување до диабетичарите дека во иднина нема да имаат проблеми и ќе добиваат квалитетна терапија, но не даде прецизен одговор дали до сега во земјава е користен неквалитетен инсулин. Обзнана во јавноста дека ќе се погрижиме во иднина да добиваат редовно и квалитетен инсулин. Денес сум тука да го потврдам тоа, бидејќи предизвик е граѓаните во Република Македонија тоа и да го добиваат. Според директорката на Клиниката за ендокринологија Саша Јовановска-Мишевска, расте бројот на деца кои имаат диабетес, односно оваа болест секој месец се диагностицира кај едно до две деца. Е дека е потребно да работиме многу повеќе на воведување на мерки за превенција на шекерната болест. Тоа се пред се мерки за здрава исхрана, мерки за физичко, за поголема физичка активност и се разбира мерки кои што ќе помогнат да се зачува здравјето на пациентите со диабетес. Инаку диабетесот тип 1 се добива генетски и овие пациенти се зависни до крајот на животот од инсулин. Диабетесот тип 2 се добива како резултат на лоши животни навики и храна богата со шекери. На светскиот ден на диабетесот беше потенцирано дека треба да се работи на превенција, бидејќи диабетесот од тип 2 може да се превенира со подигање на јавната свест за стекнување на здрави животни навики.